Adoro Engineering е градежна компанија што за 13 години израсна во градежен лидер. Најуспешна компанија во високоградбата во Македонија и регионот. Синоним за сигурно, квалитетно и економично домување. Компанијата што секојдневно се потврдува под мотото «Само делата се вистина», гради домови кои на граѓаните им нудат долгорочни придобивки за повеќе генерации. До сега, Adora Engineering има изградено 30 елитни станбеноделовни објекти во Скопје, Охрид и Струмица, во кои среќно живеат 1600 семејства и успешно работат многу бизнеси. Adora Engineering е единствената компанија која во самостојна Македонија, а се измичката стабилност на станбените објекти ја докажува преку тестирање со вештачки земјотрес со Институтот за земјотресно инженерство и сеизмологија ИЗИС, што на станарите им гарантира безбедност и мирен сон. Компанијата пионер и лидер во изградбата на екодомовите го доби првиот енергетски пасош А класа во Македонија, потврда за одличните енергетски параметри на објектите, кои на станарите долгорочно им штедат пари за грејење и ладење, со драстично намалена потрошувачка на енергија. Нашите екодомови А класа се вистинска благодат за станарите и животната средина. Adora Engineering е препознатлива по рекордно брзата квалитетна 100% македонска градба. Тимот на врвни стручњаци, искусни инженери и вредни градители, објектите ги подигнува во рекорден рок, вградувајќи повеќе железо и бетон од проектираното, како гаранција за цврста и сигурна градба. 2015-та е година на значајни инвестициски проекти. Adora Engineering продолжува со изградба на нови станбено-деловни објекти во модерната општина Аеродром во Скопје, која со развиената инфраструктура и урбанизацијата е атрактивна за граѓаните, каде досега компанијата има изградено 15 објекти. Нов предизвик за нас е изградбата на капиталниот станбено-деловен објект на влезот во општина Киселавода во централното подрачје на Скопје. За вистинска релаксација, изберете стан во нашиот елитен резиденцијален објект во туристичкиот центар Охрид, древниот град под заштита на УНЕСКО, во близина на центарот на градот, езерските плажи и националниот парк Галичица. Посакувате стан по ваша желба? Домовите на Adora Engineering со модерна архитектура и дизајн се функционални и со максимално искористен простор, изградени по мерка на купувачите, со примена на европски стандарди, иновации, технологии и вградување на сертифицирани материјали од најново производство. Успехот на Adora Engineering е потврден со меѓународните награди во 2014-та за европски квалитет во Париз и за градежништво во Мадрид од клубот на водечките бизнес лидери во светот. Наградите за најдобро предпријатие и најуспешен менеджер во Европа во 2012 година во Виена од Европската бизнес асамблеја. Националните признанија за најпопуларна градежна компанија, најеколошка компанија, за филантропија, обштествена одговорност, за изградба на екодомови и многу други. Adora Engineering својот успех го дели со заедницата. Во богатата традиција на корпоративна обштествена одговорност, остава вредни дела во сите општини каде гради објекти, како православниот храм Свети Јован Крстител во Скопје, спомен обележјето за водици во Охрид, саат кулите во Ѓорче Петров и Струмица и фонтаната Македонија во Киселавода. Компанијата продолжува со вложувањата за доброто на граѓаните преку фондацијата професор доктор Ванчо Чифлиганец, за подршка на образованието, студентите и младите таленти, за подобро општество за сите. Капиталот вложен во недвижностите е највредна инвестиција и најцврста валута за сигурна иднина. Вашиот докажан партнер е Adora Engineering.